вкупно 775 граѓани од Југоистокот биле затекнати од полицијата како не носат заштитни маски или опрема за лична заштита на лицето. Сите тие се соочуваат со казни од по 20 евра со оглед дека не се придржувале кон владината уредба. Најмногу им е евидентирано прекршоци во Струмица 281. На подрачјето на полицијската станица Гевгелија 191 граѓани не носеле заштитни маски, а во Радовиш се забележени 178 прекршоци. Прекршочно ќе одговараат и 125 валандовчани. За да се подигне свеста, полицијата повторно делеше заштитни маски по струмичките улици. Во координација со представниството Обштинскиот Црвен Крст Струмица превзима една таква превентивна активност со делење на заштитни маски и ракавици и од дивна страна мерење на телесна температура кај граѓаните. Целта на оваа денешна активност е да се подигне свеста кај граѓаните околу почитување на донесените одредби, односно носење на заштитна опрема, како што реков, носење на заштитни маски и ракавици. Ваквата превентивна активност ќе се спроведува и во понатамошниот период. Освен со превентивни акции, струмичката полиција ќе продолжи со контроли на јавни затворени простори за неносење лична заштита на лицето. Струмичани велат дека носат заштитни маски, иако смета дека и понатаму има неодговорни граѓани кои блегуваат по маркети без заштита. Кога влевам во банка, во пошта, например, да платам сметки негде, почитувам ги мерките. Ја и со мене носам га маската. Почитувам ги сите мерки. И растојание секој пат. Носат, меѓуто има многу од нив кои не носат, не се сериозни од ситуација која имаме. Треба да бидат постојано поставена маската на себе, кога е надвор по улицата со кој шетат. А кога е дома, веќе тоа е друга ситуација. А кај што има гушва? Кај што има гушва, таму треба има... Треба да прашувате во продавници, во места како банки, пошти, таму... Задолжително носење заштитна опрема на лице стапи од 1 мај годинава. Во последните 24 часа на ниво на државата, по однос на мерката за неносење лична заштита на лице се регистрирани 481 прекршок.